Елизабета, добро утро. Добро утро, Кристина. Денеска се наоѓаме пред пунктот на итната медицинска помош. Тука сме со докторката Маргарита Атанасовска-Трипуновска, која што е шеф на смена на итната медицинска помош и која што денеска ќе ни каже каква е состојбата, во какви услови се работи и дали е зголемен обемот на работа. Добро утро, докторка. Добро утро. За почеток би сакала да позборуваме за тоа што последно го најавив од мојата најава, дали е зголемен обемот на работа и како се соочувате и како се справувате од една страна и со ризикот од нови заболени, односно со потребата да им се излезе во пресрет на сите од COVID-19, меѓутоа од друга страна и со топлото време. Да, значи секоја година овој период ние имаме зголемен број на повици во итната медицинска помош. Веќе имаме покачени температури, каде што граѓаните треба веќе да почнат да ги почитуваат препораките за кога имаме повисоки температури. Тука е и веќе ковид пандемијата. Значи да, можам да кажам дека итната медицинска помош има зголемен број на интервенции во овој период. Колапсите веќе се во подем, значи се зголемуваат. Корона исто така, значи имаме зголемен број на пациенти. Можам да кажам дека последниве 3 недели бројката е веќе висока. Се држи секој ден на исто ниво, значи од некои си 15 до 20 во смена имаме пациенти ковид позитивни кои што ги транспортираме. Значи, сакам да нагласам дека нашата служба во улогата во оваа пандемија има како транспортер, односно, значи, пациенти кои што имаат симптоматологија, а не се тестирани, нашата служба ги носи во 8 септември. Пациенти кои што имаат симптоматологија се тестирани, значи се ковид позитивни, се носат на инфективна клиника. Ние така веќе функционираме неколку месеци, таа пракса ја воспоставивме и безпрекорно си ги извршуваме задачите. Мислам дека одговараме на потребите на граѓаните, значи се е во организирано и потребите се задоволени кај сите граѓани. Дали се дава предност на пациентите кои што се заболени од коронавирусот пред останатите пациенти? Значи, во нашата служба на телефон седат искусни лекари, се врши проценка за итноста на состојбата. Значи, проценката ја врши лекарот од моменталната состојба на здравствена состојба на пациентот, значи независно од која терапија, која дијагноза. Значи ние имаме состојби во медицината кои што се итни, бараат животозагрозувачки интервенција веднаш, значи да се иде. Имаме состојби каде што одложени може да се почека. Значи ковидот најчесто не се хитни во моментот да се даде, значи може малку простор да се остави, затоа што сепак тука се инфарктите, совраќајките, физичките повреди кои што бараат веднаш интервенција од наша страна. Дали се заштитени докторите и целиот персонал кои што со возилата на една медицинска помош одат на интервенција? Да, можам да кажам дека итната медицинска помош е од првиот ден со пандемијата, значи ние сме на прва борбена линија, можам да кажам, и сме заштитени, комплетно заштитени од скафандер, маска, ракавици, визири и научари. Со тоа може да се докаже самото тоа што имавме и најмал број на позитивни вработени во нашата служба. Вработените се придржуваат до правилата, значи многу добро се заштитуваме и мислам дека до сега добро стоиме. Така, во моментов, ако не се лажам, има двајца позитивни од докторите во итната медицинска помош. Дали останатите кои што беа во контакт со нив се во изолација или беа добро заштитени, па немаше потреба? Па да, ви реков, од првиот ден ние сме веќе заштитени комплет. Двајцата доктори најверојатно се од надвор заболени, не се од службата, бидејќи видите ние имаме 150 вработени, доколку не би се заштитувале од двајца вработени позитивни, сигурно би имало голема бројка. Ние веќе ќе се вратат на работа, докторите се оздравени, немаме позитивни во моментов, освен тие двајца доктори. Како се одвива процесот на работа? Еве ден утринава можевме да забележиме додека го чекавме вклучувањето дека веќе неколку екипи излегоа на терен, меѓутоа денот е долг. До крајот на завршување на смена тие имаат уврска да се вратат, повторно да се дезинфицираат, облеката што ја носат на нив ја оставаат. Дали ова представа потешкотија? Дали се дисциплинирани? Вака, прво да кажам, се дисциплинирани многу, дека е потешкотија да, но тоа е за здравјето на
граѓаните. Постапката е следна, значи на секоја интервенција нашите екипи се облекуваат на нов скафандер, нова заштитна облека, одат на интервенција, се враќаат од интервенција, се фрлат сета таа облека заштитна се остава, се дезинфикува комбето после секоја интервенција. Значи треба бидат спокојни граѓаните дека ги почитуваме сите правила и прописи за да може да бидат заштитени граѓаните. Значи дезинфекција комплетна се прави и на опремата и на комбето, а екипата после секоја интервенција наново се облекува. Дезинфекцијата колку време се остава комбето да се исчисти пред да се пушти повторно во нова употреба? Значи минимумот е пола сат, пола час комбето е затворено и се чека додека не помине тој половина час, после тоа иде на интервенција комбето. Споминавме дека како и сега година, така и ова имате препораки како луѓето да се однесуваат во услови на зголемени температури, меѓутоа дали зголемените температури ја вжештија линијата во итната медицинска помош и успевате ли да излезете во пресрет и на овие граѓани? Да, значи веќе имаме покачени температури, веќе стартуваат препораките на Министерство за здравство врз основа на Светската здравствена организација, што значи тоа малку да повториме. Секоја година значи се кажуваат препораките, но не е добро да се повторат. Значи треба да внимаваат граѓаните во периодот од 10 до 17 часот, доколку немаат некоја потреба да не излегуваат, особено тоа се однесува на старите луѓе, на трудниците и на децата. Доколку треба да се излегува во тој период од денот, треба да се почитуваат следните правила. Прво треба да се хидрираат, значи добра хидрација, секој што себе треба да носат вода, треба да бидат адекватно облечени, што значи тоа, значи да носат лесна облека, светла облека, главата секојаш заштитена, да се носат очила и да се одмара во текот на денот на сенка. Ако се на отворено, значи да внимаваат повеќе период од денот да поминуваат под сенка. Значи треба хроничните пациенти да земаат терапијата редовно, за да нема до некои влошувања. Храната да се внимава како се конзумира, како се чува, значи тоа е исто многу важно, треба да се чува на ниска температура, пред да се употреби треба повторно да се термички обработи, значи внимавање и на исхраната. Доктор, ќе ви благодарам за денешното вклучување во утрински брифинг и ви благодарам што дел од вашето навистина ќе кажам драгоцено време го одвоивте и го посветивте на нашите гледачи. И благодарам и на вас. Ние ќе се одјавиме од тука, од предпунктот на итната медицинска помош со еден апел до сите наши гледачи да ги почитуваат сите мерки кои што ги упатуваат до нив медицинските лица, од друга страна да не се злоупотребува бројот на итната медицинска помош.